Добре, криптоентузиасти, како што ветивме, почнуваме со една интересна недела пред нас, односно ќе направиме нешто ново, нешто интересно, а тоа е алткоин недела. Од време на време верувам дека ова не е лоша идеја, со цел да можеме да забрзаме, односно на истражувањето на оваа посебна плейлиста која што ја работиме. Посебно ова, како идеја ми дојде, затоа што доаѓаме до многу битен момент, а тоа е Етериум, ден кон надграбата, која што ќе се одрази многу на Layer 2 протоколите кои што се на Етериум. Така, е сега, со тоа што ние веќе имаме направено видео за Етериум Layer 2, односно за Етериум ден кон надграбата, погледнете го, каде што ќе може да видите точно зошто е толку битно да ги обработиме овие Layer 2 протоколи, со цел да имате познавање за што повеќе од нив, во случај да сакате да одлучите да финансирате во некој од нив или инвестирате во некој од нив нормално. Со тоа што сите овие видеа, како и видеото за ден кон надграбата на нашиот канал, може да ги најдете во оваа плейлиста, анализа на коини и токени. Веќе имаме обработено 58 проекти, значи баш денеска сакав да видам колку, од овие 66-7 видеа кои што ги имаме обработено во оваа плейлиста, 58 проекти имаме обработено, значи сме веќе далеку над половината од оние први 100 по маркет кап кои што сакаме да ги обработиме и продолжуваме и понатаму. Нормално со тоа што моментално значи сме стигнати до 58 коини анализирани на нашиот канал. Уште еднаш идејата на оваа плейлиста е да направиме датабаза на македонски јазик за сите македонци во светот да можат овие проекти прво да се запознаат со истите на македонски јазик, па потоа доколку сакаат да инвестираат, да можат тоа да го направат нормално со дополнително истражување на овие проекти. Но како основа би сакал тоа да го направам за македонскиот народ и моментално гледаме дека се движиме во правилен правец. Е сега идејата е затоа што самиот Денкун доаѓа на 13 март како финализирање на надграбата на Етериум, а со тоа и намалување на физ на сите Layer 2 на Етериум. Значи се обидувам да ги обработам овие проекти како би имале каде да погледнете доколку потенцијално сакате да инвестирате во некој од нив. Затоа и претежно за овие следен блок ги земавме Layer 2 токените. Но пред да дојдеме до тој дел, прво, за оние кои се нови на нашиот канал, значи на самиот врв на нашиот канал, ова видео е практично интродакторно видео. Значи тоа е видео кое што ќе ви даде сите основни информации кои што ви се потребни за да може да се снајдете низ нашиот канал, затоа што има многу видеа, погледнете и сами, значи скоро пристигнуваме до 800 видеа и знам дека е многу тешко да се снајдете на самиот почеток. Така да оние кои што се нови на канал, погледнете го ова видео како би можеле да сватите што се може да најдете на нашиот канал. Второ, пред да продолжиме со Layer 2 токените кои што ги работиме оваа недела, ни остануваат уште два коини токени од претходниот блок, а тоа се прво BitTorrent, за кој што ќе разговараме денеска, односно BTT, и Yearn Finance, протоколот на Сашко Македонски, кој што му го ветив, ќе го обработам, значи тоа ќе биде препоставувам понеделник, нели? Работиме на случајот, така да понеделник ќе го добиете и ова видео, затоа што веќе во утрешниот ден ветивме дека ќе направиме апдейт на геополитички и воени конфликти, така да ова ќе дојде за понеделник. Значи, откако ќе завршиме овие два проекти денеска и во понеделник, продолжуваме на она што го ветивме, а тоа е една цела недела во која што претежно ќе работиме коини и токени. Каде што во оваа ситуација, значи, што уствари представува алткоин недела од сега панатаму? Кога имаме ваков тип на настани, како што во оваа ситуација тоа е, нели, Етериум ден кон надграбата, форсираме ваков тип на проекти, како што може видите и сами, значи може да гласате, затоа што за жал на Facebook е изваден пол опцијата, значи нема гласање на Facebook, за жал, ретардираните извадиле таа опција. Сега мораме тоа да го правиме на нашиот Twitter профил, каде што може да го најдете нели начинот на кој што гласате, значи веќе е завршен, но за идни моменти кога ќе побараме да гласате, значи ваквите полови, односно гласање, може да ги најдете на нашиот Twitter профил и на нашата исто на YouTube каналот на community, погледнете. Значи овдека каде што има на home е основниот канал, на community е каде што објавуваме постови, информации, нели, нешто што е итно и каде што објавуваме вакви да речем полови за гласање. Каде што можеме да видиме дека според нели она што го барате вие, највеќе гласови доби во однос на двете платформи Starknet, така да тоа ќе биде препоставено во вторник. И последователно понатаму ќе биде прво Loopring, затоа што има највеќе гласови, со оглед на фактот дека овде ќе имаме 28, овде ќе имаме 54 и понатаму се уште гласаат луѓето. Значи прво ќе биде Starknet, STRK, Loopring,
LRC, ајде не е ни битно сега, не мора на англиски, потоа engine и на крај month. Со тоа што engine е само да направиме refresh, да не биде само layer 2 солуции на Ethereum, но откако ќе ги обработиме овие три и веќе обработените кои што ги имаме, а тоа е AMX, ImmutableX, Polygon, Matic, Optimism OP и Arbitrum RB, значи тоа се сите најголеми Layer 2 солуции кои што моментално постојат на Ethereum и на тој начин ќе бидеме припремени за тоа што доаѓа, а тоа е денку над грабата на 13 март. Така да поради ова и форсирам да ги обработиме овие коини токени прво. Е сега, со оглед на фактот дека овој дел го завршивме, сега можеме да продолжиме со BitTorrent и негово објаснување. Значи, оние кои што се растени во, да речем, слав државите, да бидеме јасни, значи сите оние кои што се од источниот блок на Европа, многу им е јасно и многу им е познато што представува BitTorrent и uTorrent, значи сите знаеме, иако ова е, нели, забранет софтвер, сите знаеме дека ова е софтвер со кој што практично помеѓу нас можеме да трансферираме файлови, затоа што торентите сами по себе представуваат файл кој што вие преку овие системи како BitTorrent, uTorrent и така натаму можете да го споделувате на останатиот свет. И само пред да продолжим исто така во оваа тема, значи оние кои што се нови на нашиот канал, како ги анализираме коините и токените, значи имаме група од 6 прашања, значи тоа се мини групи со прашања кои што ги одговараме со цел да направиме анализа на еден токен. Значи тоа е принципот на кој што јас работам кога истражувам одреден коин токен со цел да не испуштам нешто. Со тоа што не ги одговараме овие прашања поред, значи ги одговараме како ќе стигне во однос со тоа, нели секој од овие проекти е доста различен. И затоа, значи на крајот нормално повторно повторуваме да видиме дали сме ги одговорили сите прашања или дали сме добиле така речено информации за сите прашања, но идејата е така, значи оние кои што ги следат нашите видеа знаат, ги одговараме овие прашања со цел да видиме за каков тип на проект станува збор. Е сега. Значи како што кажавме, ова е приватен файл систем кој што е на BitTorrent, но кој што сите ние преку користење на оваа програма, нели повторно, не смеам да ви го покажам ова, за жал реално е нелегално, затоа што поголемиот дел од файловите кои што се трансферираат преку BitTorrent се нелегални, станува збор за пиратерија. На сите ни е познато, значи не смеам да навлегувам во овој дел поради правни причини, но уште еднаш, значи тоа е очигледно постои, никој не го затворил, значи дека е дозволен, така. Значи уште еднаш, програмот не е забранет, туку файловите кои што се трансферираат на овој програм, за жал се забранети. Што го велам тоа? Тоа е како да користите за Мунда во денешно време или уште еден куп од оние торент, како Pirate Bay, Kickass Torrent и така натаму, кои што постојат. Идејата е дека сите овие страни се под забранети, затоа станува збор за пиратски материјал. Значи, сите оние филмови кои што ние гледаме преку торенти, се уствари пиратски материјал кој што реално не смее да се користи на тој начин. Така, доколку не сте го купили или не смее да го поседувате. Но повторно, не навлегувам во тој дел, само сакам да ви објаснам како тоа функционира. Откако го ќе отрнеме тој дел на страна, значи идејата на BitTorrent е уствари да дозволи меѓусебно праќање на файлови кое што не може да биде забрането, не може да биде блокирано. Да, постојат држави како Германија кои што ги следат овие работи и доколку трансферирате некаков тип на пиратски материјал како филм или музика ќе ви биде наплатено. Значи во Германија постојат примери кои што јас лично ги знам, кои што користеле BitTorrent и германските власти ви го следат торентот, гледаат каков тип на файл симнувате и ви ставува соодветна казна во однос со тоа што сте симнали и колку сте симнали. Така да бидете препазливи, постојат држави како Кајрес каде што може ова да го правите без прекин, но постојат и држави како каде Германија каде што ги следат овие работи и ќе бидете казнети. Е сега, откако го објасним овој дел и што уствари самата BitTorrent апликација представува, да видиме кој ја поседува. Значи Tron ова апликација ја купи уште оддавна и сега моментално таквата апликација заедно со компанијата која што ја направи, а тоа е Rainberry Incorporated, се моментално под директно собственост на Tron. Со тоа што и BTT коинот представува токен на Tron мрежата. Односно BTT е уствари, сега ќе разговараме зашто се користи овој токен, е TRC20 токен на Tron мрежата. Што значи дека нема свој блокчейн, туку е само токен на Tron мрежата. Ова го прави многу поедноставно, да не мораме да објаснуваме сега, затоа што нели на крајот од денот станува збор за токен кој што практично нема свој блокчейн и е дел од Tron мрежата. Така да тој дел буквално го скратува целиот тој дел кој што објаснуваме за блокчейн. Кога станува збор за токен е доста поедноставно. Е сега,
Зошто се користи овој токен? Значи има неколку use cases, меѓу кои првата и најбитен use case, значи има неколку посебни, да речам, сегменти кои што постојат во BitTorrent како апликација. Така, значи кажеме, основната на BitTorrent е праќање на файлови од еден до друг човек преку интернет, со тоа што станува збор за seeding файлови. Односно, вие практично морате тој файл да дозволите да биде, нели, шеруван на интернет и потоа сите оние кои што го имаат и имаат адресата до вашиот файл, а тоа најчесто се наоѓа преку овие торент страни, како рековме за Мунда, Pirate Bay и така натаму, значи со симнување на оваа адреса, вие практично го превземате файлот од човекот кој што моментално го сидува. Тоа се нарекува сидер, односно човек кој што го ставил овој файл и го оставил да биде јавен за било кој на интернет кој што ја има оваа адреса да може да го симне. И е сега, значи повторно, тоа е сосема друга работа, нема да навлегуваме, но само за да разберете како функционира. Е сега, во оваа апликација, како тоа изгледа и зошто е BitTorrent, BTT токенот толку битен? Значи, вие имате првиот дел од апликацијата, се нарекува BitTorrent Speed, односно, има одредена брзина со која што вие практично може да го симнувате овој файл. А сето тоа зависи во однос на тој што го ставил овој файл да го сидува, односно да го шерува, да го споделува со остатокот од светот, значи зависи колку оставил да може да се користи неговата брзина, така речено од интернетот, и со која брзина може да го превземате овој файл. Така, најчесто многу луѓето не го прават тоа целосно да може да им ја земете брзината, така да нели, во оваа ситуација ќе го симнувате доста бавно. Е сега, што е овдека битно во оваа ситуација? Што вие не го превземате од еден. Најчесто овој файл, колку повеќе луѓе го превземаат и го ставаат, да го сидуваат, да го шеруваат, да го споделуваат, вие практично го превземате од сите овие луѓе. Се разбираме, некоја се случува десетици илјади луѓе да го поседуваат истиот файл и вие го превземате од сите овие десетици илјади луѓе. Но некоја се случува овој файл да го има само еден човек. И се случува брзината да биде многу бавна, затоа што вие го превземате само од еден човек. Е сега, овдека влегува BTT токенот. Идејата која е? Вие имате во оваа ситуација два типа на луѓе, а тоа е нели seeders и peers, односно оние кои што се обидуваат да го превземат овој файл. Со тоа што оние кои што прават seeding, доколку сакате да имате поголема брзина, вие практично вложувате BTT токени кои што сидерите ги добиваат како награда за да ви дозволат со поголема брзина да го симнувате файл. Се разбираме? Значи они може да наместат во така речено своите спецификации да ви дозволат многу побрзо да го симнувате овој файл за разлика од останатите, затоа што добиваат награда од вас BTT токен. Така. А вие треба да ги имате овие токени за да може да го овозможите ова како опција на вашиот BitTorrent, на вашата BitTorrent апликација и на тој начин многу побрзо ги добивате овие файлови на вашиот компјутер. Така да. Како се прави, значи како практично вие добивате BTT токени? Така. Е сега, нормално, јас нема да објаснувам, затоа што тенешки напоменувам, ова е на ваш ризик, вие одлучувате дали сакате да го правите или не. Значи, овој линк ќе го оставам, значи тоа е BitTorrent Speed, ова е линкот кој што објаснува во 3 чекори како да направите wallet, значи за BTT токените на Tron мрежата и како да го интегрирате со вашиот BitTorrent апликација. Со тоа што, откако ќе го интегрирате, ако вие правите seeding на файлови кои што се потребни на интернет, че многу едноставно, сте симнале нов надпревар, да речем некој фудбалски, сте го ставили на seeding, сите сакаат да го гледаат, и нормално дека како повеќе го превземаат и некој стави да плати со BTT, така овие BTT токени ќе ги добиете како награда. Тоа е наједноставниот начин да правите, така речено, майнинг на BTT. Е сега, ова ќе оставам како линк, ако сакате, нормално, слободно истражете сами. Со тоа што овдека има и втор дел, кој што е интересен, а тоа е дека моментално спремаат и BitTorrent File System. Односно, се обидуваат да се пробијат како BitTorrent и во Decentralized Cloud Storage категоријата, но се уште не се стигнати таму. Зошто? Значи, е прост пример. Значи, ова е, така речено, Roadmap уште од 2021 година, кога практично се тоа требало да почне и до втората половина, односно до втората четвртина од 2022 година, да биде веќе на пат да се реализира. Но, гледаме дека тоа не се случува. Значи, погледнете, овдека се објаснува, овој ќе биде така наречено BTFS екосистем, кој што е така наречено матичен, повторно ќе биде во дел од Tron, значи ќе биде од екосистемот на Tron, но ќе биде матично за BTT токените, така.
со тоа што многу интересно направено. Идејата е сите овие файлови кои што видите ги зачувувате, така речено, онлайн, да ги зачувувате на повеќе од 100 милиони BitTorrent нодови. Нодовите се практично секој кој што има апликација моментално шерува. Второ, значи исто така и користат и Tron нодовите, значи погледнете, ќе бидат осигурени преку два типа. Првото е сите оние кои што се сидери на BitTorrent мрежата, второто е Tron нодовите, кои што се нели POS нодови. Со тоа што, значи идејата е да се направи начин на кој што ќе го зачувате вашиот файл децентрализирано и нема да мора да се секирате нели дали нешто ќе се случи, затоа што ќе има, како што може да видите и сами, сите овие нодови најчесто го така речено чуваат истиот овој файл, така функционира сидинг нормално и на тој начин нема да имате потреба да се секирате. Сега, каде е овдека проблемот? Проблемот е што ништо од ова не е реализирано. Ќе погледнете. Will have 5 components. Значи дека ова не е реализирано, ова не е ни почнато, а roadmap-от веќе е завршен според тоа што го оставиле. Значи они не апдейтирале други ни страната. Од друга страна погледнете, еве го, free download, така? Погледнете. Значи free download, no matching rule. Што значи дека не може ни да даунлоадирате ова како да речем апликација од делот на BitTorrent, така? Е сега, ова е едно од маните на овој екосистем. За жал, Tron не функционира брзо, функционира хаотично, овој Justin Sun е како детенце, значи ветува, ништо не исполнува, или по од нигде никаде нешто ново излегува, така да заради тоа мене Tron искрено не ми е омилен, дури и ова како успеа толку многу стейбл коини да добие на својот екосистем, не може да го разберам, но како и да е. По секој случај, нели, Justin Sun, кој што е креаторот на Tron, е еден од оние први, да речем, биткоин булови, кои што на времето купиле, биле паметни, како и да е, но за жал, моментално гледаме дека екосистемот многу стагнира. Така да истото се случува и со BitTorrent, нормално. Е сега, интересна работа исто така која што мора да спомнеме е и овој мост. Значи ова е мост кој што се налага на BitTorrent како апликација, а тоа е bttc.bittorrent.com, мост кој што моментално дозволува пренос на токени помеѓу Tron, BTTC мрежата, тоа е самиот BitTorrent нормално, Ethereum и Binance, односно не, BNB мрежата. Со тоа што можете да трансферирате токени од на сите овие мрежи преку овој мост. Значи ова е апликацијата, каде што може да ги трансферирате матичните токени за овие мрежи преку нели нормално кои што се поддржани. Ова се токените кои што се поддржани. Значи погледнете овде. Значи ова се токените кои што се поддржани, кои што можете да ги трансферирате помеѓу овие мрежи, доколку некогаш ви е потребно, може да ви се најде. Е сега, зошто исто така оваа апликација е многу битна? Поради стейкингот. Значи моментално BitTorrent дава неверојатни 15% стейк на годишно ниво. Со тоа што моментално за да стейкате треба да направите конекција на wallet. Значи треба да имате собствен wallet на Tron, кој што потоа може да го искористите за да така речено се конектирате овде. Значи еве, ќе отворам, значи погледнете, сега не знам, треба да видите, јас не знам. Искрено не користам Tron мрежа и немам инвестирано во неа и не знам, но еве, ова се мрежите на кои што ви е дозволено да имате wallet, кој што може да го прикачите. Препоставам дека станува збор за MetaMask и така натаму, но идејата е дека нели треба да го имате овој wallet, дали ќе биде екстензија, дали ќе биде hard wallet, како и да е, и да го конектирате каде што ги имате овие BTT токени, за да може да ги ставите, да ги заклучите под стейк. Тоа е во однос на основните работи кои што ги поседува BTT, за жал друго не успеав да најдам, значи ова се основните и најбитни работи кои што моментално ги поседува. Да бидеме јасни. BitTorrent секогаш ќе биде користен за една главна работа, знаете и сами, тоа е шерување на торенти. Се тоа е плюс, но на крајот од денот главната работа и понатаму останува шерување на торенти. Е сега, има еден мал проблем, значи јас за жал партнерства не успеав да најдам. Значи партнерства со луѓе кои што шиткаат пиратски софтвер, да бидеме реални, не може да очекувате, да бидеме реални, така. Значи на крајот од денот BitTorrent е буквално легален начин за шиткање пиратерија низ целиот свет. Да бидеме јасни. Значи тоа е реалноста и затоа и не очекувам партнери на овој проект, со тоа што поврзано со кривични судски случаи, за жал има. Значи уште во март 2023 година СЕК
поднесе тужба против Джастин Сан, но не беше против Джастин Сан само, току и против BitTorrent и компанията, която стои позади BitTorrent, а това е Rainberry Incorporated. Значи дека моментално и понатаму се и аз искрено не можев да найда нови вести, ако некои има от вас нови вести, ќе ве замолам, споделете ги, јас не можев да найда нови вести за оваа тужба, но уште од тогаш е почната и така речено, ой, нели, BitTorrent, BTT и TRX се сметаат за, е, погледнете и сами, се сметаат за хартија од вредност. Значи, тоа е реалноста, хартија од вредност од шиткање пиратски, пиратски материјал. Значи, тоа е таа ретардираност на Комисијата за хартија од вредност на Мурика и што може да направиш, тоа е тоа. Е, сега, гледаме дека овој коин беше многу, многу, така речено, оборен во последниот bull market и веќе доби многу големо ново дно, со тоа што да не забораваме дека неговата цена е со многу нули и тоа да не го забораваме, со тоа што, значи, од претходниот all time high до моменталната цена има изгубено, погледнете, 99,99%. Значи, ова е она што го кажува дека на вистина постои ризик, она што ќе го инвестирате да го изгубите 99,99% и ова, веројте ми, може да оди уште многу, уште многу, многу, многу. Затоа што овдека може да се додадат уште 30 нули, се разбираме. Каде е овдека проблемот? Проблемот е што мора да разберете дека, еве, BitTorrent е прост пример дека треба тоа што го инвестирате да бидете спремни да го изгубите. Ако не сте спремни да го изгубите, подобро не инвестирајте воопште. Затоа што постои ризик ваков некој проект да добие тужба од SEC, да добие, значи, многу, да речем, Трон да се распадне моментално, Джастин Сан да го опсат, некои такви работи, се разбираме. Затоа што јас ќе напоменам, бидете внимателни кога инвестирате, ова е прост пример дека треба крајно да бидете внимателни кога инвестирате во одреден проект, затоа што може да ви се случи ова, што моментално го гледаме, да има енормен колапс на неговата вредност. Со тоа што и покрај тоа што има 99,99% загуба, и понатаму торентот постои. Се разбираме, че BitTorrent постои со или без BTT токенот, да биде јасно. Со тоа што има BTT некој utility, тоа негомерен фактот дека BitTorrent сигурно ќе постои, постои во последниве мои 20 години, веројатно дека ќе постои уште наредниве 60 години, никој не може да го запре. Она што може да кажеме од техничка анализа е дека моментално имаме еден многу голем феномен кој што ни е на сите познат на месечно ниво, а тоа е собирањето на Bollinger Band. Погледнете, че моментално Bollinger Band е историски најтесен во постоењето на BTT. Погледнете, станува збор дека можно е да добиеме голем памп на цената на BTT, посебно со оглед на фактот дека истата е крајно, крајно, значи, десеткувана. Станува збор за 99,99% корекција. Така да, во оваа ситуација, значи, еве, сме направиле дно на некој 0,6023, моментално се наоѓаме на 0,5102. Затоа што од апсолутно до дно ние веќе имаме направено солиден напредок, но пак, значи, ова се коини на кои што имате многу храброст да инвестирате големи суми. Значи, ние сме направиле 350% памп од апсолутно до дно. И има уште многу потенцијал за движење нагоре, со оглед на фактот дека RSI се наоѓа само на 50, сток RSI се наоѓа на 100, но RSI се наоѓа само на 50. Значи, ние не сме ни почнале да се движиме нагоре во овој коин, но уште еднаш ќе напоменам, не забравајте, станува збор за коин со мал маркет кап. Значи, иако во оваа ситуација ќе видиме, не е баш толку мал, значи имаме 1 билион, 1 милиарда, тоа не го менува фактот дека пак е мал маркет кап. Е, сега, гледаме дека се наоѓаме над bull market support bandот и се наоѓаме буквално на горната граница на Bollinger bandот. Значи, ова ни покажува дека се спрема за експлозија во една или во друга насока. Со оглед на фактот како се движат работите, мислам дека е поголема веројатност дека ќе имаме нагорна насока, со тоа што над нас има ова, е така речено, тренд линија од претходниот bull market, која што верувам дека ќе биде проблем, а тоа е уште 60% над нас оваа тренд линија. Останува да видиме, но тоа е првото нешто што можем да го заклучам за овој проект, со тоа што еви ова може да го додадеме, а тоа е ова поле кое што ќе биде очигледно поле на отпор. Погледнете и сами, веќе сме допрале до истото и сме се коригирали надолу. Тоа е една свеќа која што е во спротивна насока, за разлика од останатиот дел од бранот, така да тоа е голема вероятност ќе биде, гледате, конвулзија на отпор баш над нас. Останува, нели, ќе видиме како се тоа ќе се движи. Овдека веќе многу е битно како ќе се покаже овој токен во следниот bull market. Но со оглед на фактот дека уште една работа мораме да спомнеме. Трон моментално е под голем притисок, значи USDC престана да прави минт на својот токен на Трон, а моментално го притискаат многу USDT и Tether,
да престане да го прави истото. Значи главниот utility на Tron блокчейнот е буквално стейблкоините. Така да без стейблкоините голема вероятност е като Tron екосистемот, како блокчейн, може да добие катастрофални последици. Јас се држам настрана од овој екосистем, ви кажувам зошто, значи станува збор за Justin Sun, станува збор за доста контроверзен лик, со многу големо богатство и дополнително овој токен е уште една причина да видите колку еден токен може да биде проблематичен. Значи пак ќе ви кажам, ова е интересен токен, доколку имате некоја пара да фрлите, комплетна комплетно спекулативен токен. Utility-то му е скоро нула, гледаме дека ништо од тоа што го ветиле не направиле, значи мораме да бидеме реални, е, погледнете и сами, значи не постои ова, требало да биде до сега реализирано, но они не постои, дури не го сменили ова, не се ни потрудили да го сменат ова, така. Дополнително нема никакви информации за девелопери, што и не очекувам, значи девелопери би имало доколку работеле на тоа, така, а гледаме дека не работам, че е BitTorrent, нема ништо, значи дека немаме никаква идеја за девелопери, немаме никаква идеја за тоа дали има некаков тип на нели вестинг механизам, а можеме да видиме дека поголемиот дел од токените се веќе пуштени во употреба. Тоа е многу битно, само што не заборавајте дека има 990 квадрилиони токени, така. И има 968 квадрилиони токени пуштени во оптек. Каде е најголемиот проблем овде? Проблемот е, сега ова е исто така уште една многу битна лекција која што треба да научите. Дали BitTorrent ќе оди до 1 долар? Кога ќе слушате вакво нешто, значи одма ви кажувам, веднаш воопште не разговарајте со овие луѓе, ако некој такво нешто ви почнува да ви зборува, значи дека ама нема апсолутна врска како функционира market cap и како функционира или кои се можностите, кој е реалноста нешто да се случи. Зошто го велам тоа? Значи, моментално цената на BitTorrent е 0,050183. Така. Значи ова е многу битна работа која што сакам да ве научам моментално и ќе ве замолам кога имате ваков тип на токени. Значи ова е смешка токен, се разбираме. Ова не е сериозен токен. 990 квадрилиони токени во кои што вие имате нема ништо, значи ни функционира, ни ова што го ветиле го направиле, нема информации за vesting schedule, нема информации дури ни за инфлација. Дали има и колку голема инфлацијата? Нема, никде не може да најде. Така. Дополнително станува збор за екосистем кој што генерално е самиот по себе виц. И сега најанаш доаѓаме во ситуација некој ќе направи значи стварно сериозно кога ќе видите ваков тип, значи ова или е оние фишинг као да кликнете да видите што има да каже авторот, или пак е некој што навистина ама нема апсолутна врска како функционира market cap. Значи BitTorrent coin will BitTorrent coin hit 1 dollar. Другарче. Еве да речеме дека BitTorrent со неговите 1 билион ќе стигне до линк каде што моментално се наоѓа, а тоа е 10 билион. Еве да речеме дека ќе се качи 10 пати. Вие повторно имате 4 нули, така? Значи 10x ќе направи, така? Значи од 1 до 10 билиони, 10x ќе направи, вие имате 4 нули, така? Додека стигнете до 1 долар. За да ви стане јасно колку голема ова работа. Значи моментално ова се 10 билиони, така? Еве ќе го додадеме market cap-от на Bitcoin. Значи замислете BitTorrent, оваа смешка од токен, coin, да го добие market cap-от на Bitcoin, што е научна фантастика, така? Значи никогаш нема да се случи. Bitcoin е моментално 1 трилион, така? Со 1 трилион и со 961x на цената, значи BitTorrent би стигнал до 0,001. Така, значи ова е глупост. И ќе ве замолам, бидете внимателни кога ќе ви каже нешто вакво како Шиба до 1 долар, BitTorrent до 1 долар, тоа значи дека дечкото нема ама апсолутна врска што зборува. Значи, треба сите пари на светот да влезат во BitTorrent за BitTorrent да дојде до 1 долар, да се разбереме. Значи, тоа е оно што мора да го научите од ова видео. Научна фантастика тако нешто се случи, така. И уште една страшна работа за овој коин, погледнете го ова. Значи 100 најбогати новчаници на BitTorrent, погледнете го ово сега. Првиот новчаник на BitTorrent поседува 96,22% од вкупната залиха на BitTorrent. BTT токените. Првиот волет. Е, ова е тоа што ви кажувам, значи ова е коин кој што не се купува ба никако. Значи тоа може да го купите ако мислите или знаете дека има нешто, некоја интересна вест или може би некој знае дека има некаков памп во ред, тогаш да ставите некоја ситна сума, разбирам. Но иначе,
Еве ви прост пример како изгледа крајно недецентрализиран, значи ова е смешка од токен, крајно нецентрализиран токен. 96,22% се во еден волет, на кого, не знаеме на кого е волето. Очигледно е на Justin Sun, но не знаеме на кого е волето. Така. Затоа уште еднаш ќе напоменам, бидете внимателни на што инвестирате. Да видиме што сме поминале, значи објаснивме што е BitTorrent самиот по себе, кажавме која е неговата цел и затоа се користи. Ќе го ставам линкот од она втора апликација која што практично ви дозволува да копате BTT токени. Ако нешто тако сакате да правите, тоа ќе разбирам, тоа ќе веќе гратис. Значи токените ги имате гратис, па што ќе биде нека биде, така. Во однос на активен roadmap, значи активниот roadmap одамна е завршен, ама ништо нема направено, го покажавме и тој дел. Техничка анализа, значи објасниме дека станува збор за 99,99% корегиран токен. Значи тоа се оние проекти кои што едноставно голема вредност дека дури и ќе престанат да постојат или ако продолжат да постојат ќе биде така еве. Смешка, нешто да имате на страна за потенцијално ако тргне да има некој памп поради манипулација, затоа што многу е лесно да има памп кога ви имате еден волет со 96,22% скупниот број на токени на пазарот, така. Вести за проектот, вести освен лоши, за жал, други не најдов. Значи тоа беше една вест која што ја најдов за тужбата која што ја добија во март 2023 година. Партнерства нема, значи со пиратерија никој не прави партнерства. Потоа, кажавме, тип на блокчейн, станува збор за токен на TRC20. Значи генерално објасниме се, заликата е ограничена, но повторно, пак нема никаква информација, не може нигде да најдам, дори на нивната основна страна нема информации за тоа дали е ограничена, ќе престане се минта, тоа е се, значи нели. За жал нема ништо од тоа. Што да ви кажам, тоа се овие интересни коини токени кои што нема така речено соодветни информации, станува збор за доста спекулативни токени коини. И сега да не заборавиме уште една многу битна работа која што на крајот би сакал да споделам со вас. Значи моментално во крипто пазарот постојат 12869 коини. 12869 криптовалути. Меѓу кои поголемиот дел се исти како BTT, само со многу пома маркет кап. Тоа што BitTorrent има 1 билион не значи дека е добар проект, значи треба да прегледате се пред да инвестирате во нешто. Уште еднаш ќе напоменам. Значи 12869 од коишто 12700 јас верувам дека се буквално како што ова го погледнавме овде, така. Значи уште еднаш ќе напоменам, бидете внимателни во што инвестирате, ова е прост пример дека треба бидете внимателни во што инвестирате. И нормално за крај пред да завршиме со ова видео, уште еднаш морам да напоменам, да, значи идејата на овој канал и понатаму е да го едуцираме македонскиот народ. Дополнително, моментално ово што го работиме, оваа плейлиста е баш за да направиме датабаза на коини и токени на македонски јазик, како би ви направиле почетно истражување со цел да имате идеја во што инвестирате, а натаму нормално треба тоа да го надградите за себе си. Со тоа што дали гледате дека активно работиме, значи се случува по 6 пати во неделата да добиете видео. Уште еднаш ќе напоменам, во кој нов материјал нема ни Сител телевизија. Така да се надевам дека го цените тоа и се тоа го правиме бесплатно за целиот македонски народ, затоа што знаете што доаѓа, доаѓа следниот bull market и нормално со тоа сакам што може повеќе македонци да биде профитабилни во истиот. Единствено што бараме од вас е доколку ви се допаѓа оно што го работиме, да ни помогнете да го споделиме што повеќе македонци. Вашата препорака до македонци ни е најбитна, затоа што кога некој на некого ќе му каже колку добар е одреден канал, одредена едукација, тоа е најдобра препорака, најдобра реклама која што може да добиеме. Нормално, доколку ви се допаја нашиот материјал, дополнително поддржете не со лайк, шер, сабскрајб, комент, значи тоа се на некој начин многу позитивни работи за нашиот канал, затоа што секој лайк, секој коментар помага како на социјалните мрежи, така и на каналите YouTube, Rumble, Odyssey, да се споделува овој материјал до што повеќе македонци. И нормално следете ги сите наши социјални мрежи, како и нашите два резервни канали, на кои што може да добиете дополнителни информации, значи споделуваме многу повеќе од самите видеа на каналот, така да следете ги овие нели социјални мрежи како Facebook, Twitter, Instagram, TikTok и така натаму, со цел да добивате многу повеќе информации од нашиот канал. И дополнително за крај, значи прво бидете препазливи, за жал постојат многу профили кои што со лажни
профилна и настолна слика, посебно на Facebook, се обидуваат да ве измамат. Значи, толку некој ви праќа пораки, ви пара да му пратите нешто, лични податоци, крипто и така натаму, значи тоа не сме ние, ние немаме никакви airdropови, ние немаме никакви наградни игри, значи, оно што го работиме бесплатно и не бараме ништо од вас, така да ако некој го направи тоа, значи станува збор за луѓе кои што се обидуваат да ве измамат. Значи, пријавете ги, нели на Facebook, Twitter, каде и да се ногеат, потоа блокирајте и доколку ви е мило, словно исцујте ги од гимиджијата, поштено, значи срамота е на волку моја работа, некој да се обидува тоа да го злоупотреби на најподолен начин на собствениот народ. Со тоа што дополнително, да, и тие кои што инсистираат да направиме, така речено, пристап за донации, затоа што имаше многу кои што сакаат да ни се заблагодарат за нашата работа, значи одлучивме ова да го донираме во една црковна организација која што се обидува да помогне на македонците назад во Велес, каде што сето она што е моментално донирано на сите овие блокчейн адреси кои што може да ги најдете во дескрипцијата на секој видео, како и оваа апликација, овој линк кој што моментално гледате, а тоа е Buy Me a Coffee, купи ми кафе апликацијата за дигитални креатори. Сето ова што моментално сте го донирале ќе биде доставено до оваа организација кога ќе се вратиме во Македонија во април. Така да уште еднаш ви благодарам. Значи уште еднаш продолжуваме, оваа недела ќе биде интересна. Разговараме за алткоини по големиот дел на делата, се исклучок на утрешниот ден, каде што уште еднаш ќе напоменам, правиме акцент на Ethereum Layer 2 коините. Ви благодарам, се гледаме во следното видео и поздрав од Криптогемичија.